Programa sme Tabu or Not Tabu. Diši, diši. Bookstar 2018. Festival na Evropska literatura number 4. Шуба така. Фестивал и тоа во организација на нашите пријатели Антолог. Така е. Ова да се да затвориме да зборуваме или да се отвориме за зборување? Па на пола пут е. На пола пат е некако, да. Пола пут. Така. Али повеќе за отварање, тоа. Повеќе за отворање, така е. Да, супер. Денеска со Жарко Кујунџиски ќе зборуваме и ќе го најавиме Букстар фестивалот или пак фестивалот на книгата во организација на Антолог. Жарко, така е. Здраво, добро дојдовте. Добро утро, добар ден, зависи за кого како. За кого добро како, никој ако станува во моментов, добро ви утро. Оние кои што се одамна станати, веќе им ја добар ден, сигурна сум во тоа. Тие што покасно станале, се научери се за сонце. Апсолутно. Утре, 13. до 21. ноември, се случува практично овој фестивал, условно кажано. Табу or not табу? Која беше идејата за еден ваков наслов на... Еве, пред се на плакатот. Да. Четврти фестивал е Букстар до сега што го организираме. Ова го има во соработка Антолог со издавачката Куќа Готен. Идејата ни беше како некој вид на искуство на собрано од предходните години и нешто што сакавме годинава да направиме свежо. Значи, се покажува дека тој тип на промоција каде што се зборува само за книгите, стана пречести, може би за некого не толку интересни. Сакавме малку да поканиме автори кои што преку нивните книги и тие самите надвор од, нели, од тоа што го пишуваат во нивниот приватен живот, се занимаваат и со малку обштествено релевантни теми, малку или малку повеќе. Така што некои од нив, со вистина, длабоки табуа откриваат во нивните книги, разоткриваат, преиспитуваат. Така што решивме да поканиме таков вид на автори кои што се не само автори на добри книги, туку и силни гласови како нели лица кои што дискутираат во нивните општества од кај што доаѓаат, доаѓаат од 6 различни држави оваа година. Дискутираат и дебатираат најбитните и најжешки теми во општеството од кои што доаѓаат. Така што оваа година нема да остане фестивалот нормално, тоа е книжевен фестивал и секогаш ќе биде тоа, бидејќи и пред се во фокусот ќе ни бидат писателите кои што ги покануваме од цела Европа и нормално со македонска поддршка на неколку македонски писатели, но исто така малку ќе го направиме поатрактивен за што поширок круг на луѓе, така што ќе зборуваме за дедуктивна... Што зашто ќе се разликува годинава фестивалот? Оваа година малце ќе имаме поразличен концепт. Како е замислено? Која е суштината? Предходните години имавме вечери посветени само на еден автор, каде што некако беа дискутиравме само за нивните книги и за нивното творештво. Оваа година имаме во вториот дел од фестивалот, тоа е 19-ти 20-ти. Сега е жестоко творештвото. Да. По неколку автори во вечер и ќе имаме по можност да дискусиите не бидат ограничени само на една глава или две, нели нашиот народ вика што повеќе глави толку повеќе мислења. Ќе имаме на сцена и во публика многу повеќе писатели, многу повеќе мислечки луѓе од сите слоеви и од Македонија и од странство, така што темите кои што ќе се отворат како што не знам староста, посвојувањето деца од Африка, педофилија имаме во една книга, верба дека и постои реалност зад оваа реалност, преплетени истории на Балканот. И сега го сваќам табу or not табу. Така што на вистина во одредени моменти многу скокотливи и интригантни теми. Но она што е најинтересно и што е веројатно и гледачите највеќе ќе ги интересира тоа што се случува оваа недела. Бидејќи се надевам дека ќе имаме гостување следната недела во вашата емисија, имаме желба да донесеме дел од авторите и тука, па ќе може гледачите директно можеби да им постават и вие нели прашања. Но она што оваа недела доаѓа, тоа е утре, ни гостува една од најзначајните европски писателки во моментов и новинарка, публицистка, тоа е Славенка Дракулич. Ние очекуваме секој час да слета во Скопје и утре ќе има промоција на нејзината најнова книга, Невидлива жена, која што еве гледачите може да ја видат, ја понесат со нас, ако велете. Ева вака ќе
Тоа е една книга, раскази, но посветени на старост. Една тема која што е така малку за нас, кои што еве не сме стари, млади сме, малце може би нели неинтересна, но она е, но Славенка Драколич ја третира со многу емпатија и на многу слоевит начин, провокативно за секого. Самата таа има импресивна биографија, како лична и така и професионална. Значи, ги има изгубено двата бубрега, има добиено бубрези од донатори од странство, од Америка, и врз база на тоа има создадена цела една книга. Се занимава со темите на социализмот, на поранешна Југославија, на новиот систем што доаѓа. Така што една импресивна личност, има пишувано колумни и текстови за сите значајни медиуми во целиот свет. Од The National, The New York Times, се тоа што Зудече, Цајтунг, значи за сите оние битни медиуми пишани што ги знаеме, таа пишувала колумни или репорти. Во преписката со неа ни кажа дека сакубава да го разгледа Скопје, сака да ги види сите овие нешто што се случувале со градот. Да, изминатите години, се надевам и чисто и искрено верувам дека ќе добие награда. Да. Како што вие веќе најавивте, ќе добие наградата Букстер, која што исто така ова е наградата што ќе ја добие. Ексклузивно денеска ја добивме утринава, вака скоцкана. И првпат ја прикажуваме во вашата емисија да можат гледачите да ја видат. Се надевам ќе биде тригер плюс за да ете има да желба се проучита, да се прочита книгата пред се, можеби еве да се дојде утре да се присуствува, да се добие книгата има и со посвета на авторката. Промотивни цени сега за овој фестивал. Да, ќе имаме и во рамки на, бидејќи ние сме, ова е прв фестивал на европската литература во Македонија, мислам дека друг фестивал не е ограничен само на Европа, вака географски. Така што ќе имаме, да, ќе имаме сајм на европски книги. Сега јас ќе отидам, сакам 7-8 книги ја купам, не е само една. Вклучително од утре и во нашите книжарници на Антолог ќе имаме сајм на европската литература, каде што сите оние книги кои што се добитнички на европската на наградата на Европската унија за литература ќе бидат на специјален попуст од 30 до 70%, вклучително и сите овие книги кои што да тука ги имаме. Само да ве прашам, Жарко, фестивал на европската литература. Сметате дека европската литература има поголема тежина од она светската или едноставно само се насочивте кон европејците, да, баш така. И нивните писанија. Мислам дека европската литература е во голем подем. Посебно романот како форма која што ете наоѓа секогаш нови начини да биде свеж, а особено бидејќи европската литература е многу автентична, особено за поднос на тоа што го кажуваме денеска, дека отвара обштествено горливи теми. Значи не се тоа нели лимонади кои што ќе ги прочитате, значи, и ќе ги заборавите. Значи малку по-храбра литература, може така да ја кажеме? И кон својот жанр, значи го преиспитува романот, прави различни експерименти, а од друга страна тематски е многу свеж. Значи носи навистина многу интересни, интригантни теми. Еве и предходно ги слушав, предходните гостинки дискутираа за некои такви, за толеранцијата. Така што европската литература не ги сокрива, нели не ги затвора очите пред темите кои што на сите нас не се многу битни во нашите животи, приватни. Да, може би ги заслужите, Жарко, истото е, ми се чини и со седмата уметност, односно со филмот. Апсолутно. Европските филмови се оние кои што допираат баш таму, дури знае и да заболи. Тудека светските филмови се малку так, ајде, лимонади, како што ги нарековте, односно, се е некако во некој по-розе во светло, така е. А европските филмови, како што предпоставувам, европската литература е малку по-жилава и е малку по-конкретна. Да не заболи, да може и да се научи нешто. Така е, така е. Во крајна линија, литературата треба и да служи за уживање, не само за... Не, да боли, не да е болка. Замисли, читаш и маком си, боли, не можам. До толку не. Контраефект. Да, шаламе се ова мала. Што ќе се фирајеве друго на фестивалот. Да, следниот ден после промоцијата на Славенка Драколич, која што ќе ја промовираат две универзитетски професорки, Ченгелина Бановиќ-Марковска и Јана Мартиновска, следниот ден имаме една многу интересен настан, со повторно со присуство на специјалната гостинка Славенка Драколич, каде што со уште други 6-7 македонски писатели и писателки ќе имаме настан жива литература,
каде што темата ќе биде мојата бивша. Сите заедно на сцена ќе создаваат една иста приказна. Односно, Славенка или еден од гостите ќе почне една приказна, а другите, користејќи ги своите предходни, нели, својата предходна литература и нивната имагинација на сцена ќе создаваат една заедничка приказна. Што во ова време на нели индивидуалност, на секој со својот мобилен, секој со својот Facebook профил е навистина редкост и мислам дека ќе бидам навистина исклучително привлечен овој настан за публиката. Тоа е во среда на 14-ти, исто во 20 часот во клуб ресторанот на МКЦ. И потоа следат уште две македонски промоции, значи на македонски автори. Јосип Коцев ќе ја промовира својата најнова збирка поезија во Кафулето Винил, спроти Соборниот храм. И во петок Живко Грозданovski со неговиот импресивен четврти роман, четврта книга, романот Последното име на иднината, во петок исто така во МКЦ клуб ресторан. После викендот правиме една мала пауза и 19-20 имаме по тројца автори во вечер, тројца европски автори, значи го имаме Антон Баев од Бугарија со романот Светата крв, Михал Ајвас до ние доаѓа од Чешка со романот Празни улици, еден од најзначајните чешки автори, Енес Халиловиќ од Србија, исто така ќе го имаме на 19-ти и на 20-ти имаме тројца добитници на наградата за литература на Европската унија. Имаме автор од Исланд, Офегур Сигурдсон, тоа е авторот на книгата што оваа недела ќе доделуваме. Град. Еве само да напоменеме да дека ова ќе биде книга на неделата, тројка камера, ако можеме да го камера 6. Да. 6-те камери што ги имаме во студио. Станува збор за исландски писател. Исландски, тоа... јас не паметам од дамна кога сме имале гости Релативно дури од Исланд. Релативно млад човек, 1975 годиште. Да, многу интересен и како карактер. Се надевам дека ќе ви го донесеме во студио следната недела. Супер, ако може да, ќе ни биде задоволство. Да, ќе биде многу интересно да биде тука гостин, ќе можете одблизу да го запознаете. Кој што има не само импресивна книжевна биографија, туку и вака човечка. Што се зборува во книгата? Книгата се случува во 80-тиот век, период кога просветителството е нели во цела Европа, кај нас малку подоцна доаѓа, зборува за еден нивен монах кој што живеел во тој период, познат како еден свештеник, да, кој што живеел близу до вулкан и држејќи миса во една црква, иако лавата надоаѓала на ке црквата, продолжил со држење на мисата, лавата застанала токму до влезот на црквата, никој не бил повреден. Значи, еден многу влијателен мислител и свештеник од Исланд, кој што ние малку знаеме, но затоа и го каниме, нели, да го запознаеме, и една многу импресивна приказна. Тој го раскрива еден сосед. Вистина или само приказна? Вистина, не е нормално, легендите секојаш се малце микси од другото, но приказнава е навистина вистините. Тој тука го прикажува дел од неговиот живот, биде оној дел кој што не е толку познат за историјата. Така што ви велам, многу интересна една и книга и се надевам дека ќе им биде интересна и за гледачите. Цела недела ќе доделуваме во соработка со Утринска на Телма. Може ли виднаш, да доделиме сега оваа награда? Да, ако може режија, пуштате го телефонскиот број, виднаш да доделиме денеска на еден од нашите гледачи книга, да. Значи Сага за Јон. И за неговите писма до бремената супруга, додека тој ја минува зимата во пештера, подготвувајќи се за незиното доаѓање и за новиот живот. Тоа е оно што го пишува на корицата на оваа книга. Ве чекаме да се јавите и се разбира доколку имате одредени прашања кон Жарко. Може малку само збор два и за останатите книги што ги донесовте и сакате да ги спромовирате и истите ќе бидат дел од фестивалот? Да, сите овие автори ќе бидат дел од фестивалот. Имаме и уште еден автор кој што со европска награда, тоа е Празни улици. Да, Рико Корхонен со медицински роман, тоа е исто тој ден 20-ти и последниот автор кој што го носиме, неговата книга треба деновија да излезе, импресивна книга од речиси 700 страници, се вика Глад. Многу исто интригантна приказна за еден, како да кажам, богат човек од Холандија, некој вид на холандски Боб Гелдов, кој што посвоевал деца од Африка, од Етиопија, и подоцна едно, значи книгата е базирана врз вистински настани, подоцна едно децата го обвинува за педофилија, и тој со овој роман се обидува да нели го прикаже и од една друг аспект целиот тој проблем и мислам дека ќе биде многу интересна таа вечер и многу интригантна за секој што ќе биде присутен. Празни улици. Да. Само ајде да го вклучиме гледачот. Добар ден, кој ни се јавува? Добар ден, Сузана се јавува од Скопје. Поздрав до Жарко, поздрав до вас утринци. Благодариме. Сакувам убава работна недела.
Исто и на вас. Еве, Сузана, вие ја добивате книгата Сага за Јон од Офејгур Сигурдсон. Ете така, исландски писател кој што верувам дека ќе ви се допадне. Книгата ќе си ја подигнете во антолог. Благодарам. Само оставете ги вашите податоци. Благодарам. Чао. Благодарам и на вас. Поздрав. Добро, авторот, да, имате можност, верувам, да го запознаат гледачите следната седмица. Што имавме нешто друго, уште некоја книга? Да, го спомнавме Глад, меѓутоа таа не ја носиме бидејќи треба деновиве да излезе. Книгата што сега ја споменав, тројцата добитници на наградата за Европска унија ќе имаат еден специјален настан во Куманово на 21-ви, со тоа ќе ја комплетираме програмата, ќе ја представиме програмата за за книжевни преводи при Креативна Европа. Ја тоа го правиме со канцеларијата на Европската унија кај нас, при Министерството за култура на Република Македонија. И нормално фестивалот не би бил тоа што е без Министерството за култура, без амбасадата на Република Холандија, поддршката што ја имаме, Република Чешка и така натаму, и така натаму. Што друго, Михал Айвас, го спомнавте вие пред, нели да се вклучи гледачката, еден од најзначајните чешки автори во моментов, автор на магичен реализам, една многу интересна жанровска форма. Тоа може одржи... да ми се свиѓа. Да, тоа ќе биде навистина интересен настан и неговото присуство. Со него организираме... А зашто празни улици? Празни улици. Не знам искрено зашто празни улици. Односно, не би сакал спојлери да им правам на гледачите, но интересно е тоа што... Мене ми изгледа вака како што има на Корицава празни улици, како ми личат на улиците во останатите градови из Македонија, освен Скопје. А кај да е... Нема улица, да не баш. Мене не да. како во Нјујорк ми делува. А кај да е Скопје, ќе се испразни. Бога ми. Така е. Во секој случај, значи еден фестивал кој што вреди да се посети, така фестивал кој што вреди да се види. Еве уште еднаш ќе повториме од 13 до 21 ноември. Сето тоа доколку не знаете, односно доколку не слушнавте се од почетокот, можете да го најдете, претпоставувам, тој на вашиот вебсајт или на вашата Facebook. Да, на страницата на Антолог, вебсајтот на Букстар. Така, значи Антолог. Беше тоа Жарко, благодариме Жарко што бевте дел од. Најавивме еден убав фестивал, убав значајан и за литературата, и за читателите, и за публиката. Букстар во Антолог. Сите вие немојте да заборавите да пропустите, да. А ќе не биде задоволство следната недела да дојдете. Сикако со некој да вторите. Апсолутно. Да ги распрашаме ние тука се да. Фино лепа.